За разлика од многумина други, кои што се стекнале со некакви знаења од било која област, љубоморно ги чуваат за себе, јас сакам да бидам Дедо Мраз. Сето она што го знам, во фотографијава конкретно, сакам да го споделам со други и да им овозможам да го скратат времето или кривата на учење, на техничките детали, како се прави добра фотографија, што побрзо да дојдат до прилика и можност да прават самите добри фотографии. Техниката може да се научи во денешно време многу лесно. Благодарение на интернетот, на Википедија, на многу специјализирани страници, секој може да дојде до информации како тоа се прави. Јас сакам, поготово на младите луѓе, желни за фотографија, да им ги пренесам своите искуства и грешките што сум ги правел јас, кои што многу ме чинеле во време и во пари, да немаат тие такви проблеми со нив. Сакам да работам со младите, затоа што и јас учам од нив постојано. Сега се наоѓаме, овој екстериер позади мене беше едно време спортски центар во Тетово, сега е доста руиниран, но ова беше местото каде што излегувавме на некакво си фотосафари и тука ги држевме нашите разговори за фотографијата, ги снимавме дрвјата, се снимавме меѓу себе, снимавме детали, лисја.